Rano jutro su prometnoj nesreći kod Nove Gradiške poginuo je makedonski pjevač Tose Proeski u terencu Tuareg. Дојди без злато, зошто? Дојди без срце, да те гушнам, само и готово. Ама само да те гушнам. Леле, има и некои што не ме сакаат. Се викаат, бегај ме будала. Ама те молам. I sad od tamo slušam neki komentar, kako ne čuješ gluftaru jedan. Znači! Šta trebamo da znači što sam dobio prsten u ruci? Šta znači? Tamo gore ima li nekoj? A film od Gladiator ste go gledali? E, ušte jedan konj mi fali i meč i jedan tigar i kako Gladiator, a? Sakam, me sakam najviše, najmnogo, najmnogo me sakam. Слика на животот која се доживува на самиот концерт. Значи, од совршенството на 30.000 луѓе на стадион, човек да се врати на суштината и од таму кај што се врати. И да ги поздрави мама, тато, да. Од почетокот мама, дедо. До крајот. Премногу ве сакам, вечерва никогаш нема да ја заборавам и ќе чекам да се случи след навако. Ве сакам од срцето и од душата. Чао, Македонијо!